Афористичарот Васил Толевски од Скопје е добитник на првата награда на конкурсот за најдобар афоризам, што го распиша Сдруженијето Афористичка репрезентација на Македонија под наслов «Луди и збунети». Втората награда му припадна на Јане Атанасов и третата на Маријан Ангеловски, млад, надежен афористичар од Скопје. На конкурсот учествувале 14 автори од Македонија, а победниците ги избра жири во состав Миле Георгиевски, минатогодишен победник, Доне Донев и Никола Талевски од Битола. Жирито додели уште три награди: специјална награда за Наташа Кюрчинска и дипломи за Ристо Филчевски и Александар Кузмановски. Годинава за прв пат, 8 македонски автори на вечерта на афоризми, имаме поканет автор од страна, тоа е колешка наша афористичарка од Република Србија, Дејана Саилович, која многу работи на тие простори за популяризација на македонскиот афоризм. И реков дека прв пат годинава ќе се одржи во Домата културата, минатите години се одржи на друга локација. Бидејќи јубилеј на вечер, рековме да бидеме во центарот, значи во центарот за култура. Специјалната плакета за истакнати личности кои придонеле за развој и промовирање на македонскиот хумор и сатира, годинава ќе добие познатиот афористичар, хуморист, автор и поет Љупчо Силјановски. Наградите и признанијата ќе бидат доделени на петата вечер на македонскиот афоризам, што ќе се одржи на 31 март во Центарот за култура Бели Мугри во Кочани со почеток во 19 часот.